Долгорочната прогноза за зимата 2024-2025 наведува 3 знаци што укажуваат на тоа дека не очекува студена зима и според експертите можеби најстудена во последната деценија. Најавите за постудена зима се поклопуваат со проблемите во македонскиот електроенергетски систем. Тоа значи дека Македонија ќе мора да се подпре на увоз на струја, а на отворениот пазар цената на струјата и натаму ќе расте, особено зашто уништената енергетска инфраструктура во Украина ја поскапува струјата за регионот, каде земјите цело лето плаќаа поскапа струја од земјите во Западна Европа. Авиокомпаниите не се секогаш најдобри сојузници во борбата против климатските промени. Но тие водат во едно нешто во светот, во своите фанатични напори да ја намалат потрошувачката на нафта. Авионското гориво главно сочинува четвртина од трошоците на повеќето авиокомпании, па оттука се што им овозможува да трошат помалку гориво им помага да го зголемат својот профит и да ја надминат конкуренцијата во безмилосната битка за патници. Инаку, за загревањето на планетата не придонесуваат најмногу емисиите на јаглерод диоксид од авионите, туку кондензациските траги што се формираат за време на летот. Републиканскиот претседателски кандидат Доналд Трамп ги бранеше своите планови за реформирање на американската економија преку драматично зголемување на тарифите и поинтензивна консултација со федералните резерви, тврдејќи дека неговите политики ќе резултираат со значителен раст и покрај проекциите дека неговата агенда ќе предизвика инфлација и ќе го зголеми националниот долг. Во разговор за Bloomberg Трамп го бранеше односот со рускиот претседател Владимир Путин, велејќи дека нивните позитивни врски биле корисни за САД. Видеоплатформата YouTube воведува новости на барање на корисниците, па така, сега на пример ќе може полесно да се подесува брзината на снимката. Имено, корисниците на популарната видеоуслуга ќе можат да го наместат времето на исклучување на видеата за 10, 15, 20, 30 или 45 минути, 1 час или по завршувањето на тековното видео. Овие опции, се наведува, претходно беа достапни само за претплатниците на YouTube Premium.